Така, ќе зборуваме за воздухот или квалитетот на воздух кој што го имаме и во Скопје, но и ширум републикава. Некако многу се зборува во последниот период за евентуални мерки кои што треба да се преземат, зошто може би челните луѓе се уште ништо не прават или така натака, зашто се или какви се барања имаат може би граѓаните. Се служуваш, Гоце, дека навистина е проблематика на која што треба многу да се зборува, многу да се дискутира, многу да се дебатира. На крајот на криштата сите дишаме ист воздух. Да, и дишиме ист воздух, но и не се преземаат никакви мерки, се предлагаат некои одредени превентивни мерки, но колку тие ќе влијат за подобрување на квалитетот на воздухот, искрено се сомневам, треба малку подетални анализија се направат со конкретни проекти. Денеска се дружиме со убави позитивни луѓе, со позитивна мисла и мисија која што се надевам дека ќе ја оствариме. Од Скопје Smoke Alarm, неформалното здружение, денеска ни доаѓаат до мене Рима Кондов, Игор Новески и Елена Георгиевска. Добре ни дојдовте. Добре најдовме. Темата заеднички ја поставивме во смисла на тоа зошто чистиот воздух остана само ветување. Да почнеме од таму на кој ниво е во моментов загаденоста на воздухот во Скопје, но и ширум земјава. Некако ова е проблематика која што со годините се провлекува, меѓутоа конкретни решенија се уште немаме. Повелете да дискутираме. Нема конкретни решенија, јас ќе почнам да скршам разум. Слободно мери. Многу често се појавам по медиумиве со темава и мислам дека и така ќе продолжи очигледно. Колку нашата борба вродува со труд очигледно гледате веќе дека нема ништо. Ние продолжуваме, како што кажа, за позитивната енергија да бидеме ентузијасти и понатака, меѓутоа за жал се уште она што е пишено на хартија и што е ставено во некаква кампања и што му е ветено на овој народ како заклетва, не е исполнето. Тоа што нас не мачи е што еве влагаме во една сезона на интензивно загревање, кога времето е студено, како што кажа претходно вашата колешка, и каде што пием частичките, нивната концентрација е на едно незаведно ниво. Се наоѓаме помеѓу трите најзагадени држави во светот, т.е. имаме и три градови кои што спаѓаат на топ листата постојано, тоа така, се Скопје, Тетово и Битола. И имаме узастопно, значи, постојано денови каде што концентрацијата е премногу висока. Значи, не зборуваме за 50-60 микрограм честички, туку за нешто многу повеќе за бројка која што е многу над дозволеното. Да, ние се уште се шалиме со мерки од типот на, не знам, водно ќе биде забрането за возила, паркингот ќе биде поскап и така натаму. Нас ни требаат радикални мерки. Значи, без разлика колку е убава емисијава, тука мораме да зборуваме малце посериозно. Како што почнавме јас и ти, Сабајлева. Да, ама тоа го кажав и сега во најавата. Се најуваат одредени мерки кои што малте не се трагикомични. Да, прво оделение. Да. Значи, мерки кои што на крајот на криштата ќе ни го забранат и водно, каде што би можеле да отидеме, да се прошетаме и затоа што има луѓе, со деца, има луѓе со инвалидитет. Да. Не можете така да ги да им го скратите правото да одат на водно. Ние ќе доаѓаме на отпор на секоја мерка што ќе се донесе. Рачуне на тоа дека што и да донесе владеачкава гарнитура, ние ќе доаѓаме на отпор од страна на народот за безразлика што ќе се донесе. Ама кога веќе они тоа го знаат, дај барем тие мерки што ќе ги донесеме да бидат радикални и сериозни. Така? И она што јас вака сакам да го кажам е дека можеме да пробаме еве пошто е таква емисијава да станеме некоја хиндуистичка земја па да почнеме да се молиме на богот на ветрот, пошто само кога дува ветер, воздухот е чист. Па ајде такво нешто да пробаме да направиме. Мислам ова е иронично, затоа што веќе стварно не знам како да допрам до луѓето до кои што треба. Што говора статистиките, Игор, како влијае воздухот? Мислам, сите ние спомена и мери, само зборуваме, си споделуваме по социјалните мрежи и така натака, се смееме на некој начин за црното секојдневие во кое што сите ние живееме. Кои се реалните последици по здравјето за луѓето? Одлично прашање. Пред се благодарам и на двајцата и на телевизија Телма што не угостивте и што ја иницираат оваа дебата, која што е клучна за наше обштество.
Најпрво да ги накратко за вашите гледачи, што се ПМ честичките, нели многу се зборува така. За ПМ честичките, сите ја гледаме Мој воздух апликацијата и препорачувам вашите гледачи да ја симнат од Apple Store и од Google Store Мој воздух апликацијата и да го следат загадувањето. Значи ПМ честичките во суштина се тврди суспендирани честички кои што се 5 до 20 пати помали од дебелината на влакното. Значи ако дебелината, диаметарот на влакното е 50 микрометри, PM10 честичките се 10 микрометри, PM2,5 се 2,5 микрометри, значи тоа се микроскопски ултрамали честички кои што навлегуваат лабоко во белите дробови, предизвикуваат канцер на белите дробови, предизвикуваат астма, меѓутоа бидејќи се толку мали микроскопски, навлегуваат и во крвните садови, значи преку алвеолите навлегуваат и во крвотокот. Ранливите групи пред се под најголем ризик од аерозагадувањето, пред се младите, децата, исто така и по старите. Кај младите докажено дека предизвикува астма, предизвикува исто лош развој на мозокот, значи намалени когнитивни способности. Страшно е што последиците се на подолг рок, односно тие доаѓаат за десетина години, да речам, да. А луѓето не се свесни. Да, веќе хронично ќе почне и уште од најмала возраст. Хронично болните исто се доста погодени, значи со срцеви, со респираторни заболувања. И најновите студии покажуваат дека аерозагадувањето предизвикува ке постарите и деменција и Алцхаймер. Значи тоа е страшно, тоа е честички да се толку мали, толку навлегуваат и во мозокот и мозочните келии ги сметаат како вирус, како некој натрапник и се настанува воспаление на мозокот и фактички тоа се прави подлога за Алцхаймер и за деменција, значи кај постарите, кај повозрасните генерации. Значи здравствените ефекти се многу тешки, се многу страшни. Институтот за јавно здравје доктор Ѓоргиев излезе со статистика дека во просек 4 години од нашите животи, значи сите нас овде во студиото, гледачите, значи во Македонија, 4 години во просек ги губиме. Значи тоа се 4 родендени помалку секој граѓанин има заради загадувањето. Така да тоа се страшни статистики и затоа се трудиме преку вакви гостувања да ја подигнеме свеста и да извршиме политички притисок како што кажа Мери кај надлежните да преземат итни акции. Елена, кое е твоето размислување? Каков е квалитетот на воздухот од година во година? Се соочуваме ли со се поголем број на PM10 честички во воздухот и истите да траат што е можно подолго? Ситуацијата, морам да кажам, дека се влошува. Страшна, хазард, како што нарекува самиот град Скопје. Нашиот проблем е децениски. Више не може да се види кога било почеток, крајот исто така не е во најава. Град Скопје оваа година објави извештај за климатски промени и тој самиот нагласува дека според Институт за јавно здравје во Македонија околу 4000 луѓе годишно губат живот. Значи 4000 смртни случаеви на 2 милиона народ. Таа бројка е страшна. Значи тоа треба да е аларм. Тоа треба да е аларм, не знам, од размер на геноцид. Јас сметам дека ние самите на себе си правиме геноцид во собствената република, во нашата родена земја. Е сега, исто така, можам да напоменам дека, иако со Устав нас не е загарантирано право на здрава животна средина, нас не се прекршени човекови права. Ние немаме право на здрава животна средина со децени во нашиот град. Дури минатата година, кога, во овој период, вака, кога имавме едно загадување, коментиравме дека имаме Министерство за животна средина и просторно планирање, ама не знаеме зошто го имаме. Не знаат ни они. Зашто зимаат и луѓе таму и средства? Кој се предлог решенијата? Постојат, не знам, Словенија е тука, Лондон го споменавме. Постојат низа добри примери, успешни примери на земји и градови кои што на некој начин го решиле проблемот или ја подобриле состојбата. Кој се вашите предлог решенија или што или чиј пример треба да го следиме? Колку пати имаме зборено за предлог решенијата? Јас мислам дека тоа не на писмена, не знам, уште фалат графити да почнеме да ги пишуваме по Скопје, за да кажуваме што треба да се направи. Имаме и дискутирано и со луѓе кои што директно значи можат да влијаат на тие решенија и така натаму ги имаме како предлог во писмена и во секаква форма дадено, меѓутоа до сега ниту едно од нив не е исполнето. Да, гасификацијата е една од најдобрите, најдолгорочните решенија, е многу скап проект на кој што му треба време, меѓутоа сепак ќе кажеме, ако тргнал со време тој проект со имплементација, сигурно до сега веќе ќе сме ја имали. Значи, тоа е најрешливиот и најголемиот, како да кажам, најголем фактор би имало. Колку време?
Значи постојат и мерки кои што можат веднаш да се имплементираат од типот на директна инспекција и надзор на загревањето во домакинствата, затоа што тоа е нешто кое што отчислува според мене и според бројките, статистиките со кои што даѓаме во допир со најголем процент. Значи има луѓе кои што заради нивните економски причини се грејат на сумнителни материјали кои што се секогаш канцерогени и убиствени. Тоа причината се... има и компании, фирми кои што тоа сакав да кажам, постојат мали предпријатија, да загреваат на страшни работи. Не, постојат мали предпријатија кои што директно, значи ги имаме како информации и веќе кружат по социјалните мрежи, кои што уништуваат отпад од цела Источна Европа и се регистрирани како правни лица во оваа држава. Ние го знаеме тоа и се правиме дека не го знаеме. Јас мислам дека Македонија, нашите внуци ќе ја учат како земја со еколошки геноцид на народот. Како што беа Хирошима и Нагасаки на времето, така Македонија ќе се учи во историја, во предмет, или не знам, небитно како, каде што ќе се пишува како земја со врз која е извршен еколошки геноцид на народот. Тоа е моје мислење, не знам. Мислам, ако продолжиме со ваквите прогнози, ако продолжиме со интензивно урбанизирање на градот, со градење на згради неплански, со сечата, дивата сеча на дрвја која што секојдневно се уште се случува. Значи сечаме дрва за да правиме паркинзи. Тротоарите се паркинзи, улиците се тротоари. Одат пешаците по улица, нема човек со количка каде да помине. И ние упорно така тераме. Исто така, ние сме микроорганизми во ова општество наше, меѓутоа, ако поидеме од сам себе, секој од нас треба, ако ќе се погледне, да се засрами за тоа што го прави во текот на денот, а не подалеко. Ако има малку барем совест. Ниво на свест. Точно, да. Да се надоврзам, Цеце, на прашањето, значи, што прават во светски рамки. Дефинитивно, аерозагадувањето не е проблем само на Македонија. Абсолютно, иако да. Ние сме хотспот, значи, во Европа, ние сме, да, ако гледаш Европа, ако е зелено, ние сме во, на огромна црвена банка. На земји, да. Кој што... Да, и како што спомнавме, значи, три града, во топ 10 најзагадени градови во Европа, Македонија има три. Значи тоа е буквално алармни сирени да се уклучат како во време на војна, да кажеме. Скопје, Тетово и Битола, да. И мој родно Кичево, јас сум од Кичево потекло и Кичево поради термоелектраната и поради луѓето што се грејат на дрва и таму е доста загадено, значи не е само Скопје проблем, ни цела Македонија има проблем. Меѓутоа што прават развиените земји, еве гледаме градоначалникот на Лондон уведува данок за возила кои што загадуваат, кои влегуваат во центарот. Значи ти со старо возило, дизел или со понизок стандард од евро 4, евро 3, ако влезеш во центарот треба да платиш данок. Тоа нормално ќе ги погоди граѓаните, меѓутоа тие пари после ќе се искористат за заштита на животна средина, да. Потоа Париз исто има воведено ден без возила. Еднаш месечно мислам дека е центарот на Париз, значи пешаците може слободно да се движат по коловозите, велосипедистите. Исто така долгорочно до 2025 до 2030 година предлага дизел и колите на бензин скроз да се забрана, значи воопшто да државата нема дозволи да се купуваат такви возила. И развиените земји како Франција, Германија, Англија планираат да стигнат до 100% renewable енергија, значи од обновливи извори. А како што знаете, Македонија 100% е од необновливи извори. Значи ке нас околу 70% од значи, ти тоа кога решат до 2020-та ние 30-та, да. Или 30-та да. Ние до кога? Еве според наши статистики. А на што ќе одат автомобилите? Бензин и дизел? Ама вака. Ќе одат електрични 100% електрични. Да. Јас само морам да дополнам дека Париз лани уклучи црвен аларм кога имаше 75 микрограми частички на метар кубен. А ние имаме 750. Секојдневно, да. Имаме и лјадарка лани стигната. Да. Значи збориме за нешто кое што буквално те убива во моментот кога го вдишуваш. Точно. А за 75 ние ќе видиме дека има 75 градуваме. Супер е. Отвараш прозор и ќе излезе. Значи само да ви направам една паралела каде се развиените земји, а каде сме ние. Значи ние се споредуваме со дното такава. Една од мерките претпоставуваме поскапувањето на паркинг, исто така просторот, паркинг просторот. Точно. Како некоја мерка што се споменува. Точно, да. Во останатите примери. Дефинитивно. Ние мерките што ги предлагаме, значи ова го работиме скоро 3 години, го работиме волонтерски како неформална организација. Значи дискутираме со голема мрежа на екоактивисти. Значи мерките во суштина има итни и радикални мерки кои треба се преземат веднаш кога е загадувањето големо, а тоа пред се во собраќе, значи посебен режим на собраќе.
возила што се постари од да се исклучат од централно градско подрачје, значи за граѓаните да користат јавен превоз, да користат значи обновливи начини на превоз. Значи една мерка е да се ограничи влез на тие возила или воопшто да се ограничи во тие денови да не возат тие возила дизел, возила со евро 3 или евро 4 или понизок стандард. Потоа како што спомна Мери или како што спомна значи индустријата и градилиштата исто се голем загадувач. Треба да има времен прекин. Нашиот предлог е кога е загадено, тие објекти, како што спомнете, Гоце, значи, тие објекти не треба да работат, што загадуваат, што имат интегрирана А и Б дозвола. Значи, кога е загадено, нема, треба да се запре. Тие воопшто не треба да функционираат. Односно, како додека не се направат оптимални услови за да не загадуваат. Точно, значи, најбитно според мене, пошто ова е све резултат на човечка активност. Значи, цело ова загадување од сообраќај, од градилишта, од индустрија, од загревање домовите, значи цело ова е произведено од нас, од луѓето, значи не е ова, не е дојде загадување од некаде. Произведуваме самите ние. Што значи, ако се намали или ако се прекине таа човечка активност, ќе се намали загадувањето. Борбата е многу тешка. Еве, вие споменавте 3 години, веќе се залагате волонтерски за ова. Илена, има бенефити во смисла кај луѓето, дали се посвесни реално? И дали преземаме нешто во смисла, дали се зголемува бројот на ваши следбеници во смисла на борба, во борбата зборувам, затоа што друго нешто не е преземано, нели? Да. Значи, задоволни сме на тоа поле. Пред 3 години никој не знаеше дека може да се измери, например, загаденоста, дека може да дојде информација како вие на нас. Сега, впрочем, во автобус наутро луѓето веќе зборат за загадување. Со колегите на работа имаме почести дискусии на таа тема. Значи, свесноста се покрена. Затоа сме задоволни, луѓето даваат одговор. Меѓутоа, состојбата и понатаму не иста, борбата е долга и на долга релација. Не можеме да, мислам, ние бевме свесни кога ќе почнеме дека тоа не може промената да се заврши од денес за утре, токму така. И јас всушност сакам да го искористам овој момент да напоменам дека уште една таква страшна бројка дека ние деновите на загадување според законска регулатива на Македонија 35 дена годишно кои што треба да бидат над 50 микрограми за PM10 и PM2.5 над 25 микрограми ги потрошивме уште во февруари. Да, да. Така да ние и пративме едно известување до медиуми тогаш имаше, значи доста се крена фама. Луѓето се плашат, меѓутоа и понатаму продолжува се тоа. И исто што на пример ја би сакала да напоменам, PM10 частичките се убиец, меѓутоа PM2.5 частичките се тие директно кои што идат во алвеолите во белите дробови. Значи директно во крвотокот до сите органи се наталожуваат. Тоа што го гледаме на пример наутро кога ќе станеме на автомобилите, не знам дали сте приметиле црн прав, значи тоа го имаме во нашите бели дробови, да. И организмот се амортизира, се таложи и тој еден ден ќе пукне. А впрочем 2.5 частичките се мираат само во две општини во град Скопје. Само во Центар и во Карпош. Да. Ѓорче, например, воопшто не е измерено. Сарај. Лисиче. Лисиче исто така нема мерки за, мислам, мерења за 2.5 частички, да само 10 се мера. И мерењето, значи, исто така треба да го подобриме и информираноста на граѓаните, уште повеќе треба да се подобри, например, државата се погрежи за тоа. Да, ние алармираме преку социјални мрежи, колку што можеме допираме на улици, смиделе, протести, сме галамеле. Меѓутоа, многу има за работа. Добра. Заеднички да бидеме погласни, може така? Да, апел да сите, значи се бориме за живот, не се бориме за политичка партија, за лице. Значи се бориме за самите себе. За самите себе, за нашето право што го имаме. Токму за... така. Права животна средина, како воздух, што... Значи, Министерството за животна средина лани, кога излезе и кога ни препорача да не луфтираме дома, да не отвориме прозор, за мене беше... Не знам, вртоглаво. Јас дома седам и не можам да отворам прозор. Значи, како да дишаме, како да живееме? Стварно е прашање. Да, уште е потрагично што преку текот на изминати ве неколку години, а и воопшто не се превземени, иако се апелира постојано, не се направени ниту малку действија за да се подобри квалитетот на воздухот во зимскиот период од годината, па ајде, надешна никогаш не згаснува. Верувам дека преку едни вакви дебати... Што ни преостанува освен да зборуваме гласно, да се бориме... Да. Да, значи да, мерките што се направени според мене, еве да не зборам во име на други, според мене се нула. Значи ја апел да не, пак ја го спомнам, да не отвориме прозор, тоа за мене е трагично. Значи стварно треба да има мерки, да се случува нешто и да видиме конечно бенефит. И да тргнеме од самите себе малце.
како и да звучи тоа. Значи, да, факт е дека постојат виновни институции, меѓутоа се зависи од секој нас... треба да тргне како индивидуа и да го едуцира своето дете, околината, да влијае на пријателите додека пијат кафе. Значи, буквално секој да се тргне од сам себе и да свати дека еден организам и тоа што го шири може да го донесе позитивното влијание на сите околу него. Така, да. И да размислуваме за идните поколенија каква Абсолютно. Средина ќе им оставиме за живење. Да. Супер, фала ви многу. За жал, времето ни е толку, ама ова нека биде покана до вас за повторно да дојдете кај нас и на полого малку да дискутираме, да дебатираме, да го прошириме можеби составот на гости со некои лица на кои што ќе можеме директно да им се обратиме. Да, се надевам дека со скоро ќе оствариме повторно таа дружба. Благодариме за гостувањето.